Оваа година навршуваат 70 години откако тука на Балканскиот полуостров, поточно во Македонија, беше прогласена првата република, позната под името Крушевската република. Иако со кус век, задушена во крв и оган, таа го посеа своето семе за идните поколенија. Името на таа прва чиста република остана да живее за сите времења. Нашата цел е во овие 4,5-часовни емисии да ве подсетиме на овие времења, во кои македонскиот народ ни своето национално ослободително движење покажа храброст да се фати во коштец со една огромна империја, каква што беше турската. Забележителниот стопански развиток на Македонија од првата половина на 19-тиот век започнал брзо да опаѓа, особено поради ширењето на индустријските земјоделски култури, памукот, тутунот и афионот, и нивното вклучување во внатрешната и во меѓународната размена. Развојот на занечиството, на трговијата од 70-тите години на 19-тиот век, а особено по Берлинскиот конгрес. Во Македонија, како и во цела Турција, стопанските извори на земјата им биле подредени на интересите и целите на странскиот капитал, кој бил првенствено заинтересиран за македонските земјоделски производи и за други сировини. Во исто време, тој бил заинтересиран и за увезување на готови индустријски производи. Таквата стопанска политика го невозможувала развојот на преработувачката индустрија во земјата. Изнесувањето на печалбите од вложениот капитал надвор од земјата, зголеменото увезување на ефтини производи на западноевропската индустрија за широка потрошувачка, нужно воделе кон здружување и на онија стопански активности за наети што пред тоа постоеле во земјата. Отаму доаѓа и до паѓање на градското стопанство, а и на самите градови. Најголем удар претрпеле центрите на домашното занечиство и манифактурното производство, кое се наоѓало во рацете на македонскиот елемент. Со појавата на железничкиот сообраќај се менувале и центрите на стопанската дејност. Започнале да се појавуваат индустријски предпријатија, главно преработувачката индустрија. На таков начин, во почетокот на 20-тиот век, во поголемите центри на Македонија, Солун и Битола, биле отворени околу 50 индустријски предпријатија.
Сепак, основен извор за задоволување на потребите на земјата се останувало земјоделското стопанство. По својата структура, Македонија била селска земја. Околу 80% од населението било селско и се занимавало со земјоделство. Дури и 50% од градското население исто така било земјоделско. Меѓутоа, сета обработлива земја не била обработувана. Причините за тоа биле повеќе. А пред се, чифлишкиот аграрен систем, кој започнал да се раздробува на мали, нерентабилни стопанства. Најголемиот дел од чифлигарското население го сочинувало македонското население. Во почетокот на 20-тиот век, во цела Македонија, нешто околу половината од селата биле чифлигарски. Ваквите стопанства се наоѓале во раците на турски и албански бегови. Земјоделското стопанство во Македонија било обременето и со разни давачки. Најголема ставка на државниот буџет представувале земишниот данок, кој се движел од 4 до 10% од цената на обработуваната земја и оданачувањето на приходите од земјата, вергијата и десетокот, што се оданачувале од 16,5 до 22,5%. За македонските данокоплаци особена тежина представувала високата стапка на оданочувањето, како и начинот на кој се собирал данокот во прв ред десетокот. Прибирањето на овој данок, државата го давала под закуп. Водени од желбата да извлечат колку што е можно повеќе од данокоплаците, закупувачите се служеле со разни средства на притисок и заплашување, во што обично биле помагани од администрацијата. Закупувачите биле обично турци и албанци. Подоцна ке се појават и одделни македонци. Тие си наемале вооружени придружби од по 8 до 10 души, составени главно од разни разбойници, и тргнувале по селата. При ова крстарење, закупувачите настојувале најчесто десетокот да си го соберат во пари. За таа цел, тие се служеле со разни средства. Здружување и подкупување на местните чорбаджии, забрана да се кренат снопијето од нивите додека тие не поминале да ги оценат. Сушност особено се забавувале додека не почнала да пропаѓа жетвата и тогаш селаните се принудувале да им платјат и повеќе во пари. Тоа доведувало до бескрајни жалби и поплаки од населението. Меѓутоа, на сите овие бескрајни жалби обично се одговарало со терор. Населението некогаш било присилено да ги уништува и своите овошни градини, бидејќи закупувачите на десетокот земале толку пари колку што чинело целото производство. Сето тоа, придружено од несигурноста на собствеността во полето, доведувало до тоа селаните да обработуваат само толку од земјата колку што им било необходно за задоволување на потребите на фамилијата. До толку повеќе што во Турција не се плаќал земишен данок на земјата што не се обработувала, и отука и објаснението за огромните комплекси на необработена земја. Покрај економскиот гнет, македонскиот народ бил лишен од секакви политички права. Тој дури немал право на самоодбрана од безбројните пљачкашки банди, чиј број, според некои извори,
во 1895 година изнесува 150, а кои извршиле околу 400 убиства, тешки ранувања и пожари. Во ова време се зголемиле самоволијата и неограничуваните грабежи на овие банди. Не постоела никаква сигурност за животот и за имотот. Воопшто, положбата на масата од македонскиот народ била крајно неподнослива. Не постоеле никакви услови за непречен развој на организиран обштествено-политички и економски живот. Целиот административно-политички систем единствено се грижел да ја осигури предоминацијата на владеачката класа и нација. Не помало зло за македонскиот народ представувале пропагандите на соседните балкански монархии Бугарија, Србија и Грција. Тие имале негативен одраз врз организационото и идејно-политичкото оформување на македонското национално-ослободително движење и во многу нешто биле причина за брзото изживување на идејните недоречености за создавање на неговиот самобитен македонски лик. Балканските монархии, барајки подкрепа во некакво историско право на Македонија, развиле огромна пропагандна енергија за да го запрат историскиот развој на македонскиот народ, односно да го насочат тој развој во правец на своите собствени интереси. Како најважно средство за постигање на таа цел, требало да послужат црквата и училиштето. Тие биле најсигурното средство за денационализирање на македонскиот народ. Колку пропагандите на балканските држави му посветувале внимание и енергија на ширењето на мрежата на образовните институции, може да се види од бројот на школите на трите главни претенденти врз Македонија, Грција, Бугарија и Србија. Во учебната 1899-1900 година, тие располагале во Македонија вкупно со околу 2116 училишта со 71.000 ученици, не сметајки ги овде децата од предшколска возраст, што биле опфатени во соответните институции, ниту пак учениците во другите училишта, француски, италијански, влашки и така натаму. Сите овие пропагандно-просветни институции работеле по различни програми, сееле различни култури и национални сознанија, т.е. настојувале да создадат од младите ученици убедени грци, бугари и срби. Сите тие гледале колку што е можно да се елиминираат старите местни македонски просветни кадри и да создадат интелигенција во Македонија која треба да стане носител на делото на пропагандите. Со тоа тие му нанесувале штета на националното единство на македонскиот народ. Ова уште повеќе се согледува кога ќе се земе предвид еднообразноста и намената на повисоките просветни институции да се создаваат учители што ќе бидат наполно зависни за својата екзистенција од пропагандите. Како изгледало тоа, доволно е да се истакне примерот на бугарските екзархијски училишта во Македонија.
во период од 5 години, 1891-92 до 1896-97 година, од екзархиските училишта во Македонија излегле 825 учители. Во последните 5 години оваа бројка се зголемила за уште 1,5 пат. Едновремено со зголемувањето на учителскиот кадар, воспитуван во духот на пропагандата и врзан за низините јасли, следело приграбувањето и централизирањето на управата на црковно-училишните општини. Настапувајќи постепено, но бескомпромисно, со зголемувањето на незината материјална сила за централизирање на спомнатите општини, Бугарската екзархија во 1896 година издала привремен правилник за избор на црковно-училишните општини и за нивните функции, со што овие локални самоуправни организационно-политички органи на македонскиот граѓанин дефинитивно и биле починети на бугарската пропаганда. Таквата политика на просветните пропаганди не можела да не роди незадоволства и спротивставувања. Разните облици на спротивставување против екзархијската и другите пропаганди, бунтовите на учениците, се најдобар доказ за тоа. Обштествено-политичките услови што настапиле во Македонија по Берлинскиот конгрес од 1878 година па до последните години од 19. век, поставиле пред македонското национално движење нови задачи за решавање, уривање на постојниот турски обштествени политички систем, борба за независност, за посебна државност. Со други зборови, настапувал период кој барал прегрупирање на обштествените сили на македонскиот народ за решавање на економските, социјалните и политичките задачи на националното движење. Основната содржина, суштината на тие барања и стремежи била промена на земишните односи, ослободување од стегите на феудалното производство, создавање на економски и политички услови за развој на капитализмот, изградба на собствена државна организација под форма на автономија. Во тој однос, интересите на македонскиот селанец им одговарале на интересите на малубројната македонска буржуазија и особено на учителската интелигенција, тесно поврзана со селанството, која во создавањето на автономна македонска држава ја гледала и својата афирмација како самостојна обштествена сила. Истакнувањето на овие задачи, нивното поставување за решавање на македонското прашање, од кои зависело неговото логично и успешно решавање, државното оформување на Македонија, во случајов не значило и нивното доследно решавање. Тоа не зависело само од историските потреби. Нивното програмско поставување и особено нивното акционо решавање било во непосредна зависност од распоредот и структурата на обществените сили во македонското општество. Во овој период на нашата развиеност, со еден збор од конкретните субјективни сили. Обштиот распоред на обштествените сили во овој период, врз чија основа се раѓала и се развивала македонската револуционерна организација, главно бил следниот. Широките селански маси, антифеудално ориентирани, но културно, идејно и политички заостанати. Тоа била најглавната моторна сила на националното движење. Во тој период, македонското село во некои региони повеќе, во други помалку, и покрај домашниот чифлишки аграрен систем, не било лишено од влијанието на класната диференцијација. Појавата на богати селани, нивниот стремеж за натамошно економско јакнење, биле најдобар знак за тоа. Буржуаскиот и ситно буржуаскиот елемент во градовите, економски недоволно развиен, но политички активен. Составот на овој социјален слој од македонските обштествени сили бил прилично широк. Во него спаѓале трговците, лихварите, чифликса и биите, занаечиите и други. Покрај овие две основни социјални групи, структурата на македонските обштествени сили ја сочинувале уште и недоволно развиеното занаечиско работништво по градовите, кое се уште не представувало самостоен политички фактор. Потоа интелигенцијата, особено учителството, тесно поврзано со селанството, па и споличарите, аргатите и момоците. Кон сите нив се придружило и домородното свештенство, кое исто така било запоставено од страна на туѓинскиот црковно-управен апарат.
од оваа социјална структура на македонското општество ќе се роди при крајот на 19-тиот век македонското национално револуционерно и ослободително движење, односно внатрешната македонска револуционерна организација. Од конкретната состојба, односно од етапата на развојот на оваа општествена структура на македонското општество ќе произлезат и формираните сили на македонското револуционерно движење, кои ќе одразат содржината и етапата на развојот на македонското национално прашање, како и македонскиот национален процес. Сојакнењето на водечките сили во револуционерното движење во текот на неговиот развој ќе се конкретизираат и непосредните задачи на националното движење, постојано проширувајќи ја својата економска и политичка програма. Сред македонската интелигенција, како и кај македонското граѓанство, во 90-тите години од 19-тиот век се јавува струење кое ќе води кон групирање на револуционерните сили. Основната острица била насочена против активноста на туѓинските пропаганди во Македонија, особено против узурпирањето на автономната локална самоуправа од страна на Бугарската екзархија за запазување на народното единство. Се разбира дека бугарската пропаганда, спроведувана преку екзархијата, успеала да фати корења особено кај македонската буржуазија, која своите интереси ги поврзувала со црковно-школскиот институт. Оваа пробугарска групација, наречена подсмешливо екзархијски гајди, застанала на страната на екзархијските стремежи да ги централизира црковно-општинските работи во рацете на екзархијата. Така дошло до поделба на два лагера, едниот за, другиот против екзархијата. Тоа било причина некои македонски патриоти да дојдат до заклучок дека само една тајна револуционерна организација ќе може да им го пресече патот на туѓите пропаганди во Македонија. Според Даме Груев, околу 1892 година во Софија, меѓу македонската студентска младина се јавила идеја за основање на револуционерна организација во Македонија поради стравот од дејноста на српската пропаганда. Се мислело дека треба побрзо да се постави прашањето за ослободување на Македонија пред да успее српската пропаганда да го раздроби народот. Од своја страна, еден од основачите на тајната македонска револуционерна организација, Иван Хаджи Николов, вели дека на идејата за основање на револуционерна организација се дошло за да се оневозможи дејствувањето на трите пропаганди на соседните монархии, посебно бугарската, спроведувана преку екзархијата. Обопштувајќи ги различните искажувања, имајќи го пред се настроението на младината околу 1890 година, како што вели Јорче Петров во своите спомени, против владиците, екзархијскиот управен апарат, екзархијските учители и службеници, се појавило движење против посегнувањето на екзархијата, бесконтролно да го сподели во црковните училишните работи во земјата. Јорче Петров го карактеризира ова како реакција против долгогодишното настојување на екзархијата да го концентрира во свои раце диригирањето на општествениот живот, како и прв чекор кон самодејност во земјата. Тоа, вели Јорче Петров, неосетно се прероди во револуционерно движење, во кое прво и главно учество зедоа истите луѓе што ја водеа борбата против екзархијата. Развивањето на иницијативата за самоотбрана, спонтано потикнувано од необходноста за самозапазување, имало посебно значење за утврдувањето на свеста кај македонскиот селанец, зашто единствениот фактор што можел ефикасно да го заштити неговиот живот и имот бил самиот тој. Резултатите достигнати од кратковременото дејствување на селските стражи, фариите, биле најдобар доказ за оваа свест. Искуството ги упатувало селаните кон натамошно развивање на самоотбраната, кон поврзување на поединците и групите за поединечна заштита од сите нападачи врз животот и имотот. Во 90-тите години од 19-тиот век, скоро во сите делови на Македонија постоеле организирани групи од селани за самоотбрана. Ваква било состојбата на селото, кога во градовите македонската интелигенција се подготувала да го започне револуционерното движење.
Голема улога во револуционизирањето одиграла Солунската гимназија. Во ова екзархиско училиште меѓу учениците се создал околу 1890 година револуционерен кружок на чело со Гоце Делчев. Околу 1892 година во Софија студентите македонци презеле иницијатива да се организираат во името на идејата за самообразување и заемно влијание. Таа идеја за враќање на секој студент по завршувањето на студиите во Македонија прераснала во идеја за создавање на револуционерна организација. Така се создала Македонската студентска дружба во Софија, чија цел, според Даме Груев, е привидно научна. Всушност, имала цел да работи за идната револуционерна борба. Политичките услови во Бугарија не дозволиле друштвото да развие некоја поголема активност. Апсењето на Даме Груев и некои негови соработници довело до незиното распадјање. По излегувањето од затвор, Даме Груев се префрлил во Битола. Во летото на 1892 година, тој се зафатил одново со револуционерна работа. Пренесувајќи ја идејата од Софија, тој групирал околу себе некои учители. Така, основите на дружбата биле обновени, но сега во Македонија. Во Битола се пристапило кон изработување на устав. Во исто време, додека Даме Груев вршел подготовки за престојната револуционерна работа, Иван Хаджи Николов на своја рака разменувал мисли за создавање на револуционерна организација во Македонија. Покрај изменетите мисли со Петар Попарсов, доктор Христо Татарчев, Христо Батанџиев и други, во 1892 година тој заминал во Софија. Тука, со последство на новинарот Коста Шаков, се сретнал со Гоце Делчев, во тоа време ученик во Воената академија, пред кој ги изложил своите замисли за основањето на организацијата. На средбата со Гоце Делчев, Иван Хаджи Николов предлагал да се основе револуционерна организација внатре во Македонија и таа да действува таму за да не се смета од Срби и Грци за орудие на бугарската влада. Основачите да се мести луѓе што живеат во Македонија. Политичката платформа на организацијата да биде автономија на Македонија. Организацијата да е тајна и самостојна. Да не влегува во врска со владите од соседните балкански држави, од македонската емиграција во Бугарија и од бугарското општество, да се бара само морална и материјална подкрепа за борбата на македонските револуционери. Постоењето на разни групи и кружоци во разните концепции за тоа како во облик и цел треба да и се даде на идната револуционерна организација, потикнувала кон иницијатива за поставување основите на организацијата, која ќе ги собере, ќе ги обедини расфрланите, распокинатите сили, ќе ги подчини на една определена цел – ослободувањето на Македонија. Останувало само да се направи последниот чекор. Обединувањето на националната сила на македонскиот народ во една обшта револуционерна организација. За создавањето на внатрешната македонска револуционерна организација и за нејзината дејност во првите години по основањето ќе зборуваме